Ковачевски и Зечевик не можеле да ја контролираат пратеничката група и по изнесените информации од наша страна, за тројца пратеници од редовите на СДС од првата и втората изборна единица, кои не се согласуваат со ваквите уставни измени, и за шесте пратеници од внатрешноста, за кои ваквата политика на СДС е најлошата можна работа која тие можат да ја направат, Ковачевски свикал групна координација со пратениците, на која тој сакал да ги убеди дека ова е единствениот начин се да само да обстане уште некој месец на власт и дека само така ќе може да ги убеди албанските партии да дадат максимална поддршка за обстанок на владата.